сигурно дека има, јас се дружам со прекрасни луѓе кои каков ти епитет да ми ставиш, ке е убав. Дали тоа не мора да е джентлмен и на некој начин ќе го измислиме ние некој измислиме друг термин. Меѓутоа токму во луѓе кои се чувствуваат младичиво друштво убаво, ми значи Дојдемо нашему кајче. И сето тоа знае да го умешно да го искористи во секојдневното комуницирање со жените и со мажите. Караванот на Gentleman Magazine продолжува и понатаму во потрага по джентлмените, а каде ќе стигне? Останете со Македонската телевизија и Gentleman Magazine да дознаете. На здравје.